Импортерите во грч, граѓаните во неизвесност. Што ќе донесе новиот правилник кој треба да одреди колкав данок ќе се плаќа за автомобилите? Законот помина во парламентот, но правилникот сѐ уште не се обелоденува. Неофицијално во петок првиот цариник ги повикал импортерите на автомобили за да им го презентира новото законско решение. Од она што се најавува, при увоз на нови, но и на стари автомобили, ќе се плаќа данок според загадувањето, односно според емисијата на СО2. Какви ќе бидат ефектите е клучната дилема кај познавачите. Ефектите од тој закон ќе бидат малку дискутабилни, поради тоа што, еве, сѐ уште не ги знаеме коефициентите и повторно ќе кажам дека законот се однесува на возилата кои не се пристигнати, а ние имаме проблем овде дома, кај нас во државата, со возилата кои веќе се присутни тука, ги имаме од сите категории, старосната граница е негде 19,8 години, скоро 20 години, имаме возила кои загадуваат многу, имаме неповолен однос меѓу дизелите и бензинците. Алфа разговараше и со повеќе сопственици на салони за увоз на нови автомобили. Тие јавно не сакаат да коментираат ништо, сѐ додека не го видат правилникот. Дел од нив сепак предупредуваат дека некои решенија за кои добиле информација биле многу неповолни. Конкретно во делот на хибридните возила кои наспроти електричните ќе биле подложени на оданочување, некои повеќе, но некои помалку. Од царината веќе соопштија дека електричните возила ќе бидат ослободени од данок, како и новите возила за прва помош и погребални услуги. Хибридните возила ќе бидат ослободени, но само до 50% од данокот. Такси возилата 25%, додека мини комбињата од осум и девет седишта ќе имаат 80% помал данок. Инаку власта сака за неколку години да се промени структурата на возилата кои се обраќаат на патиштата, а кои според податоците учествуваат со над 20% во загадувањето. Инаку годинава, заклучно со ноември, увезени се над 33.000 стари коли. Само лани таа бројка изнесувала 37.000 возила. Од нив 88% биле употребувани со просечна старост од над 10 години, при што од оваа категорија 90% биле дизел возила.